4. Međunarodan studentski konkurs za plakat, Skopje 2011. Na tema HIV, SIDA. 1. Dekembri, 20 časot. Čifte amam. Некој од постерите се со драматична содржина, поради едукативниот карактер наменети се за деца помали од 18 години. За неприсуство се препорачува консултација со доктор-специјалист или фармацевт, бидејќи неинформираноста е основна причина за ширење на оваа болест.